По повод 20 годишнината од македонската независност и самостојност, на вечерашната централна прослава, фонтаната со споменикот ќе заблескаат во вистинскиот сјај. Околу фонтаната поставени се осум војници кои се високи по 3 метри, а се изработени од бронза. Целиот амбиент е збогатен со осум лавови, високи по 2,5 метри, од кои четири се свртени кон фонтаната, а од нивните усни тече вода. Останатите четири лавови се поставени на скалите и се во седечка, односно чуварска положба. Водената завеса се движи во ритамот на музиката, а споменикот раскажува за македонската историја. На споменикот се работеше 3 години, а истиот е изработен од бронза и тежи 30 тони, висок е 14,5 метри, поставен е на 10-метарски бетонски постамент.